Јас сум Дафинка од Делчево и сега ќе ви изготвам еден рецепт, специјалитет од Источна Македонија и се вика клин чорба. За овој рецепт ми се потребни неколку помали страка прас, суви џанки, сливи, 100 грама ориз, три суви пиперки црвени, една голема лажица брашно, една мала лажица сол, мала лажица зачин, малку бибер и масло за јадење. Се става 2 литри вода да зоврие. Празот треба да се исече на ситни парченца. Во зовриената вода се ставаат сувите пиперки. После тоа се ставаат сувите џанки. Се остава да врие, да се вари половина час. После половина час го додаваме празот. Кога ќе се свари празот, го додаваме оризот. Посолуваме. Бибер. И оставаме да се свари оризот. Сега оризот е сварен и ќе направиме мала запршка. Масло за јадење. Додаваме брашно и промешуваме. Кога брашното е испржено, додаваме малку црвен пипер и го истураме во клин чорбата. Промешуваме. Сувите пиперки ги вадиме во чинија. По желба, сувите пиперки можат да бидат лути за подобар вкус. Сувите пиперки се лупат. Ги истураме, промешуваме. Е, начекавме. Утре да испиташ се. И сервираме.